Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија промовираше песна насловена како „Стих за љубов“, која наиде на позитивни реакции. Да се испее една ваква песна која има обединувачка цел и претставува химна на граѓанската иницијатива, според еден од изведувачите, талентираниот Јовче Шиле Пандев, чувството е прекрасно, а честа огромна. Убаво е чувството, впечатокот да се испее песна за Македонија, значи, еден чист, искрен патриотски текст, прекрасна музика, аранжман. Има ли според тебе многу емоции во песна? О, како не, да, апсолутно. И во интерпретацијата, и во структурата на самиот текст, и интерпретацијата од моја страна, и интерпретацијата на девојчето, на Марта, апсолутно се емоции на сите страни. Песната, преработката, просто кажано, пука од емоции, патриотски чувства на сите страни. Песната, според Пандев, наишла на позитивни критики. Понудата секако не се одбиваше, така да мислам дека песната наиде на позитивни критики од буквално од сите што ме овие денови сретна на улица, било каде. Да. Сметаш ли дека ќе допре до оние кои што, ете, на некој начин не ја поддржуваат оваа граѓанска иницијатива или? Јас се надевам дека оваа песна ќе остане, ќе прерасне во некој начин evergreen и ќе се користи и ќе се пее години и години од сега, така да нема никаква причина да се работите политизираат, реков, ова е чиста патриотска песна која се надевам дека ќе ја запее секој еден Македонец. Инаку, покрај Пандев, песната „Стих за љубов“ ја пее и Марта Костурска. Музиката е на Пол Сајмон, текстот го напиша Александар Русајков, продуцент е Драган Гиновски Гино, а аранжмани, пратечки вокали Андријана Јаневска.